Така, токму... и можеме да го видиме, значи практичен пример. Така, токму за тој ќе разговараме во останатиот дел од нашата емисија, тука ќе направиме уште една пауза, вие драги гледачи, погледнете ги вторите реклами. Господин Ристов, пред рекламите споменавте некакви алтернативни решения за добивање на електрична енергија. Тоа се соларниот систем за добивање на електрична енергија, проектите ветерници и проектите биомаса. Може ли поред да зборуваме една по една за нив, за да знаат нашите гледачи што се може да се добие електрична енергија, освен од изградба на ТЕРК? Како обновливи извори на енергија ги сметаме следниве. Сонцето, прво, ветерот, водниот потенцијал, биомасата и геотермите. Геотермалната енергија. Ајде ве конкретно ќе тргнеме по некој редослед одвам од таму, не е битно. Да ги спомнеме, например, геотермите. Македонија е земја која што има 7 геотермални полиња со топла вода и од таму значи може да се добива енергија која што може да се користи значи за оранжери, за топлување на домови, за било какви дополнителни потреби околу домакинството или во индустријата, особено на пример во прехранбената, и токму таму и се сместени таму каде што најмногу и се произведува храна во Македонија, во Струмичкиот дел, во Кочанскиот дел, понатаму во Скопско, во Катлановско, во Битолскиот дел и така натаму и така натаму. Што се однесува на пример до ветерот. Во Македонија се уште не се направени конкретни испитувања, делумно имаме некои испитувања кои што ги има направено државната ЕЛЕМ. Меѓутоа, тие мерења се направени на некоја висина од отприлика 30 метри, за да се покаже што е можно подобро, колкава е моќта на ветерот за да се добие електрична енергија, потребно е значи да се испитува на 60 метри. И затоа подитно е потребно значи да се покрене еден акционен план кој што ќе овозможи значи и анализа и конкретна стратегија значи да се направи за искористувањето на ветерот. Во Македонија постојат значи можности за ветер, особено на пример еве странски инвеститори кои што доаѓаат, вообичаено доаѓаат во Овчеполието, за каде што во последно време слушаме дека имаме и заинтересирани инвеститори кои што веќе и си имаат нападено. Мислам дека имаше пред неколку месеци израелска компанија која што во договор со градоначалникот на Штип веќе го направи тоа и подпиша меморандум за соработка за да се гради. Понатаму постои заинтересираност во јужниот дел, особено подрачјето на Богданци и на Гевгелија. Во Западна Македонија исто така, во подрачјето на Крушево, така да постојат неколку полиња кои што за сега се детерминирани, дури и на светско ниво се признати како полиња за евентуално да може да се градат таму ветерници. Меѓутоа и останатите делови од Македонија исто така треба дополнително да се истражат, значи потребно и самата држава да си преземе конкретни мерки за да се дефинира потенцијалот на електричната енергија кој што би можела да се добие од овој природен ресурс. Кога станува збор за биомасата, според некои анализи кои што ги имаат направено во Македонија, одредени институции, купното количество на биомаса изнесува 22.000 гигават часа. Додека Македонија се вкупното незината потрошувачка во текот на годината изнесува некаде близу 7.000 или над 7.000 гигават часови. Тоа е огромна дискрепанца која што се јавува помеѓу овие две бројки. Меѓутоа, нивото на искористување на обновливо на биомасата како обновлив извор на енергија е многу ограничен. Пред се, значи, ние ја користиме биомасата, или поточно кажано, дрвната маса ја користиме за загревање, меѓутоа ние ја користиме на еден многу неефикасен начин кој што буквално енергијата нас
ни излетува низ Ожакот и во обичаено грееме еден мал простор од нашиот дом. Нешто направени се некои обиди во последно време преку приватни фирми да се смени се за тоа, меѓутоа не е тоа сосема доволно. Значи дрвото има огромни можности за добивање на енергија. Не само за топлинска енергија, туку исто така и за добивање на електрична енергија. Постојат значи неколку типови, неколку системи кои што веќе можат да функционираат и дури и во неколку индустријски објекти може да се постават. Така да, еве уште еден пример, дека и самите индустрии, односно приватните компании можат да инвестираат натре во самото во самиот објект. Да си постава значи напојување за електрична енергија, односно да си обезбедат нешто за да можат да заштедат електрична енергија, бидејќи електричната енергија е таа која што најмногу ги чини сите правни субјекти, односно индустријски субјекти во кај нас. Постојат исто така методи на искористување на отпадот со правење на пелети, конкретно на пример еве да кажеме со оризовата арпа од Кочанско. Ние се чудат луѓето во Кочанскиот дел што да ја прават оризова тарпа. Па буквално ја фрлаат и ја спалуваат. Тоа е енергија. Тоа е енергија. Значи таа може да се искористи на сосема поинаков начин, да се прибере, да се направи значи еден собирен центар каде што сето тоа ќе може да се обработи, да се направат пелети и после понатаму значи во овие системи да биде употребено за добивање на енергија. Самиот отпад кој што е од градовите, исто така преку преработка, преку рециклирање можеме можеме да го искористиме за тоа. Исто така и за биогорива, конкретно имаме еден класичен пример каде што можеме дури да и помогнеме на самата животна средина. Тоа е подрачјето на Велес. Знаеме дека подрачјето на Велес е загадено со тешки метали, кадмиум и олово. Би можело да некои работи се преземени од страна на државата за средување на состојбите со почвата во Велес, меѓутоа не е тоа сосема доволно. Кога би се субвенционирало едно помасовно садење на пример на шеќер на маслодајна репка. Тогаш маслодајната репка има услови, има својства да ги излече тешките метали од почвата. Од таа маслодајна репка би можело слободно да се направи биогорив. Така. Ете уште еден пример како можеме да добиеме енергија. Хајде да дојдеме со една предпоставка. На самиот почеток од емисијата, односно со првото прашање, рековме дека изградбата на една нуклеарна централа чини околу 6 милиарди евра. Така. А ако нашата држава, доколку се изгради на Македонија нуклеарка, би учествувала од таа сума со 30%, тоа значи дека тоа се 1 милиарди и 800, еве ние од нас уште 200 милиони ќе дадеме, нека бидат 2 милиарди, тоа се убави пари да се вложат во овие алтернативни решенија за на добивање на електрична енергија отколку многу подобро отколку да се гради. Има уште една позитивна работа во финансирање на обновливите извори на енергија. Значи, пред се процесот на изградба на нуклеарна централа трае многу долго. 4 до 5 години е минимум процесот за да се направи. За 4 до 5 години ние би можеле да добиеме неколку пати да го зголемиме да добиеме енергетски капацитети кои што веќе ќе бидат во функција, при тоа ќе користат обновливите извори на енергија. И нема да загадуваат. Нема да загадуваат, нема да предизвикуваат опасност по здравјето на луѓето и што е најбитно исто така, значи ќе донесат нови вработувања. Вработувања кои што и кажавме каде би можеле да бидат. Слушай, на крајот на криштата ние како партија се залагаме за една работа. Ние сакаме Македонија да ја видиме да биде туристичка земја и еколошка земја. Ако го сакаме тоа, тоаш најбезбеден начин е за Македонија да ја покажеме на светот и да ја направиме значи да биде туристичка и еколошка земја, значи мораме да ја заштитиме и да ја запазиме и да ја зачуваме не само за нас, туку и за идните поколенија. Тоа е клучното прашање кое што треба да си го поставиме. Така, господин Христов, тука некаде и крајот на нашиот разговор. Времето предвидено за ова издание на Урбан свет е при крај.
Јас се надевам дека со нашиот разговор до некаде успеавме на нашите гледачи да им кажеме што, каков бенефит би добиле доколку се изгради нуклеарна централа во Македонија и што би добиле доколку не се изгради. Нека одлучат тие самите. Ви благодарам на вашето гостување. Ви благодарам и на вас. Се надевам дека после денешна емисија на дел од гледачите, оние кои успеа да не гледат, дека ќе ни се придружат во нашите, настојувања и ќе ни станат соборци и пријатели во, нашата намера, значи да ја направиме Македонија да биде земја без нуклеарка. Меѓутоа исто така и да помогнат на секаде онаму каде што можат Балкана да го ослободи мислите, да го ослободи мислите така од, оваа закана која што на вистина предизвика премногу болка на, многу народ, предизвика многу болести. Еве само уште за крај како уште еден податок. После нуклеарната катастрофа во Чернобил пред 25 години, значи на 26 април на оваа година се навршува точно 25 години. Драстично е зголемен, за 3 до 4 пати е зголемен бројот на зборувам низ Европа, на рак на тироидната жлеза. Така, јас се надевам дека следното ваше гостување ќе биде тема на разговор ветрениците, биоенергијата, соларната енергија. Ќе бидеме со многу туристи во цела Македонија, во сите региони. МТМ секоја стои отворена за сработка кога станува збор за заштита на, животната средина и околина. Благодарам уште на што ваше гостување. И поздрав до гледачите на МТМ телевизија. Вам, драги гледачи, ви посакувам пријатни попладнени часови со програмата на МТМ телевизија. Во 17 часот редовен термин за урбаните вести, а утре во 15 часот повторно Урбан свет. Толку за денеска од мене, до гледање. Thank you.